Делчевските млади и година во остануваат верни на традицијата по повод 30 септември, ден кога православните христијани го одбележуваат празникот на светите маченички, вера, надеж и љубов, имиња на трите добродетели без кои речиси е невозможно да обстои секој човек, тие и годинава ќе послужат заедничката трпеза на љубовта која ќе биде благословена од црквата и споделена со над 250 гости кои ќе бидат дел од заедничката средба во недела од 14 часот кај манастирскиот комплекс Света Богородица Балаклија во Делчево. Инаку на минатогодишната прва средба се собраа над 100 млади луѓе, претежно од населбата Милково Брдо, а година во очекувањата на организаторите се да присуствуваат двојно повеќе. Маченичките Вера, Нада, Љубов и мајка им Софија црквата ги памети како праведни христијани, живееле и пострадале во Рим во времето на царот Адриан. Неговите слуги ги тепале, сечеле, ги фрлале во оган и во врела смола, а најпосле една подруга со меч ги обезглавиле. Нивните мртви тела ги зела нивната мајка Софија, која што ги однела надвор од градот и таму чесно ги погребала. Останала на нивниот гроб 3 дена и 3 ноки, молејки му се на Бога, предавајки го својот дух и итајки во рајските населби, каде што блажените души на незините славни керки ја чекале. Денот посветен на трите свети маченички ќе го одбележат уште неколку цркви и манастири во државата.